Дечки, знаете до кој заклучок дојдов? Многу е добро да бидеш во центар на внимание, да бидеш оригинален и сите да те знаат заради тоа. Како мислиш? Па така, да си единствен во нешто свој, тогаш ќе бидеш во центар на внимание. Супер е да си единствен во нешто. Да, навистина е добро да си свој. Јас секогаш сакам да бидам во центар на внимание. Ама, Анастасија, не е добро баш секогаш да си центар на внимание. На пример, мене еднаш наставничката ме крена за испрашување, а ја немам учено. Сите гледаа во мене, а јас си молчев. Значи, посакав да сум невидлива. Пукнав од срам. Како мислиш? Па така, треба да бидеш во центар на внимание заради добри нешта. И престани веќе да фрлаш ѓубре на земја. Добро или лошо, воопшто не е важно. Важно е сите да те знаат. А ова ѓубрево ќе го приберат хигиеничарките, што им е работа. Ама баш си невоспитана. Дали ти е тешко да одиш до корпата? Еве кај. Кога ти викам, не е моја работа да е чиста училницата. Ај, баш кажи ми, ако сите тебе те знаат, ама по лошо, тоа добро ли е? И ако сите прсти покажуваат на тебе? Ако не сте знаеле, тоа ви се вика публицитет. Ја многу читам за таа тема. Добар или лош публицитет, тоа воопшто не е важно. Важно е да си што попознат. Сите знаат дека така. Јас не се согласувам. Популарност по секоја цена. Не сум јас за тоа. Аха, знам. Вие сте љубоморни затоа што никој не ве забележува. Глупости. Од кај па сега ние љубоморни? И немој да оставаш моливи на земја, ете ти корпа. Ти гледај си ја својата работа. Јас со вас веќе не зборувам, не сте ме заслужиле. Па не ни сакаме да те заслужиме. Леле, леле, ти мислиш само на тебе, мислиме? Добар ден, ученици! Добар ден! Ајде, отворете ги. Што е? Анастасија? Што е ова? Кој е? Кој е? Па ова ѓубре околу тебе, бе, девојче. Па ова не е контејнер, бе. Па ова е училница. Што си го направила ова ѓубре? Ајде, се да собереш. Ама, наставнику, хигиеничарките. Ма какви хигиеничарки, какви глупости, се да собереш тука и да идеш да земеш крпа од кај хигиеничарките и со крпа да направиш. Срамота, значи. Ова е невидена работа. Ета, сега ќе бидеш популарна. Да, сите ќе зборуваат за тебе. Ете ти публицитет.